Името на нашиот проект е Design for All или Дизајн за сите. Има за цел да го доближи дизајнот и да го направи достапен за секого, вклучувајќи и интегрирајќи различни социјални групи, меѓу кои централна позиција завземаат лицата со оштетен вид. И зошто токму оваа група на луѓе? Поради тоа што уште при самото истражување кое што го направивме пред започнување на проектот, сфативме дека од сите типови на попреченост, најмногу дистанцирани од дизајнот и визуелните уметности се лицата со оштетен вид. И поради тоа решивме да креираме и да создаваме концепт, да работиме на концепти и на дизајни кои што ќе ги интегрираат овие лица. Со оглед на тоа што ние работиме и дејствуваме во дизајн сферата, секој наш производ содржи илустрација, соодветна илустрација која што работиме ние, но и порака. Е, сега во овој случај пораката е исто така, освен што е испишана на англиски, е и преведена на Брајлева азбука. Тука влегуваат, стапуваат, голема помош имаме од Фондот за иновации, бидејќи набавивме машини кои што ни овозможуваат да ја изреализираме до крај оваа идеја, односно поконкретно најважната машина ни е принтерот за текст, за печатање на текстил, со кој што ја работиме целата колекција. Со оглед на тоа што проектот е сѐ уште во тек, сѐ уште, значи, очекуваме реализација на колекцијата кон крајот на март или почетокот на април. По целосната имплементација на проектот, би сакале да продолжиме да работиме во оваа насока, бидејќи станува збор за иновација која што е од светски рамки.